Работата на службите и одделенијата во гостиварската болница постепено се нормализира. Изминатите два и пол месеци болницата функционираше со рестриктивни мерки и само за итни и неодложни интервенции. Од оваа недела отворено е закажувањето преку Мој термин, а прегледите и контролите се одвиваат според препораките од Министерството и Фондот за здравство. Мерките кои се однесуваат на заштита од ковид-19 важат и понатаму. Секој пациент што влегува во болницата мора да носи маска, а се продолжува и со редовна дезинфекција на сите простории. Таква е праксата и во гинеколошко-акушерското одделение, каде се примаат трудници и родилки кои се сметаат за ранлива категорија. Во гинеколошко-акушерските одделенија работата се движи точно по протоколи, значи сите вработени задолжително треба да бидат со маски, со мантили, со скафандери, значи ракавици, апсолутно сите тие мерки кои треба да се превземат по насока на Министерството за здравство. Дезинфекција, значи, на приемните кабинети, значи има средство за дезинфекција, на пациенти кои немале маски такви, дури сме им раздавале маски такви, на сите родилки имат маски, имат ракавици, ако е потребно, зависимо од тоа, кога се прават преврски, значи, првин се стават маските и после се вршат сите манипулации кои се потребни. На последниот состанок на кризниот штаб во Гостивар пред неколку дена, директорот на болницата Јакуп Јакупи рече дека веќе изработуваат план за евентуален втор бран на ширење на коронавирусот. Тој повика на почитување на мерките и препораките за заштита, за да може состојбата на гостиварското подрачје да се одржи стабилна. Од почетокот на пандемијата во регионот на Гостивар евидентирани се вкупно 22 позитивни лица, два смртни случаи, 16 оздравени и моментално активни болни се четири.